Контејнерите за отпад што може да се рециклира се во сопственост на колективните постапувачи, кои што со Министерството за животна средина и просторно планирање склучуваат договор за постигнување на националните и посебни цели за намалување на количините на отпад за депонирање, односно постигнување на процентот на рециклажа за посебни видови на текови на отпад. Доколку отпадот произлегува од домаќинствата, одговорни за собирање и предавање на колективните постапувачи се комуналните претпријатија, бидејќи тие со закон се еден вид универзален постапувач за собирање на мешан и посебен отпад од домаќинствата.